Патничкиот и товарниот железнички сообраќај на релација Скопје-Кочани преку Велес и Штип од денеска е во прекин поради штрајкот на машинскиот персонал во Македонски железници Транспорт АД Скопје. Иако официјално известување сѐ уште нема. Од железничката станица во Скопје информираа дека утрово не тргнал возот од Скопје до Велес, а за возовите на другите релации нема потврда дали ќе сообраќаат или ќе останат на станицата поради штрајкот. Наша екипа денеска беше на железничката станица во Кочани, но таму затекна запустена состојба, без службени лица и патници. И телефонот на кој се обидовме да побараме одговор дали возот од Скопје ќе сообраќа или не, напразно ѕвонеше, без никој да се јави од другата страна. Блокираниот, односно редуцираниот железнички сообраќај е релација на вработените во знак на протест од доцнењето на исплатата на платите, како и селективно зголемување само на дел на вработените. Протестот ќе трае сѐ до исплатата на вториот дел од априлската плата и плата за мај и изготвување на реален правилник за вреднување на работните места. Од Македонски железници најавуваат дека денеска ќе бидат пропуштени меѓународните возови на релација Белград-Скопје-Солун, како и Солун-Скопје-Белград, но доколку не се изнајде решение, ќе следува и нивно блокирање. Всушност, сѐ ќе зависи од одговорот на новиот министер за транспорт и врски Горан Сугарески, кој веќе е запознаен со состојбите и се бараат законски решенија за позитивен одговор на барањата на штрајкувачите и нормализирање на сообраќајот.